Прекрасен ден и прекрасно расположени, драги гледачи, ви мафтам јас, заедно со супер звездичките ви праќаме безброј бакнежи. И воедно ве покануваме да останете денеска во оваа емисија со нас, која што ќе ја снимиме на едно специјално место. Пред да ви откриеме каде, ќе ви кажам дека пред околу 2 години со оваа фирма каде што ќе бидеме гости денеска ја снимивме првата најубава емисија во Супер ѕвезда. Денеска ви ветувам продолжение, ќе снимиме втората најубава емисија, која што ќе се одвива на едно многу интересно и специфично место на кое што сите ние некогаш сме биле, а каде ќе откриеме малку подоцна. Е, вака сега да кажеме, прво каде дојдовме, знаете, дечиња? Кој е ова место позади, кој е оваа фирма? Оваа фирма е Геопром. Геопром. Ете така, знаете ли вие оваа фирма Геопром со што се занимава? Се занимава, значи, со многу работи, меѓу другото има и производствена линија, но има и увоз, значи, на некои странски препарати кои што ние добро ги знаеме и ги користиме. Што е тоа? Ајде да видиме дали знаете која е таа колекција која ние сите обожаваме, ја сакаме, ја познаваме многу добро, па дури ја имаме на реклама во Супер ѕвезда. Која е таа колекција, Злато? Тоа е колекцијата Бубхен. Браво, бе, Барбара. Дали вие ја користите колекцијата Бубхен? Ајде сега да видам. Да, која користи, одма да крене рака, да видам, ја користам и јас. На пример, кој од вас што користи од колекцијата Бубхен? Ти, Ката? Јас користам шампон за коса. Што убаво. А ти, Злата? Јас. И сите користите вие шампони? И Стефани, ти користиш шампон? Ја не користам шампон, ја користам крема. Крема, браво. Јас ги користам производите на Бубхен, бидејќи се едни од најдобрите производи на светот, дури може да се каже дека се најдобри за козметика и третман на најнежната кожа на целиот свет. А кои се оние кои што најмногу ги користат производите на Бубхен? Дали знаете вие? А? Кои, Барбара? Децата. Децата. Најмалите дечиња, односно бебињата, од првиот ден на своето раѓање треба да ја користат колекцијата Бубхен. Денеска одиме да се запознаеме со тајните на фирмата Геопром и со тајните на колекцијата Бубхен. Дали сте расположени да направиме чудо од емисија? Драги гледачи, влегуваме во фирмата, а вие доаѓате заедно со нас. Три, четири, је! Одиме! Како што претходно веќе најавивме, денеска со Супер ѕвездите сме гости во фирмата Геопром. Наш домаќин е Марија. Марија, здраво, живо и добре дојде во Супер ѕвезда. Добре дојдовте, драго ни е што еве по трет пат ми се чини дека сте кај нас. Гледам дека сте пораснале, прошлиот пат бевте малку помали. Да, денеска сме многу поголеми, бевме добри, слушавме дома, јадевме редовно и се бањавме со колекцијата на Бубхен. Е, баш ми е драго. Нашата фирма, како што кажа и ти, е генерален увозник дистрибутер на колекцијата за бебиња Бубхен. Тоа е германска фирма. На нашиот пазар во Македонија веќе е застапена 15-тина години. Мислам дека поголем дел од родителите на мали дечиња ја знаат. Меѓутоа, секогаш има и нови родители, значи идни родители, кои што до сега можеби не биле заинтересирани да се распрашуваат која е најквалитетната колекција за нега на нивните најмали. И сега како идни и потенцијални родители, еве да им покажеме која е таа колекција за во иднина да знаат, да не лутаат. Да ги знаат предностите на колекцијата Бубхен и знаат зошто таа е подобра од другите. Јас им ветив на Супер ѕвездите дека денеска ќе направиме чудо од емисија. Минатиот пат најубаво си поминавме овдека кај вас, да ви кажам, и беше првата најубава емисија што сме снимале. Денеска какво чудо ќе направиме, која ќе биде втората емисија, која ќе биде втората најубава емисија во Супер ѕвезда? Пред да дојдеме до тој одговор сега, јас сакам да ги прашам дечињата дали они знаат кои се најголемите корисници на колекцијата Бубхен? Кои се тие кои што најмногу ја користат? Најмногу ја користат колекцијата Бубхен малите бебиња. Е, така. Тука е тетка Марија, ќе ни каже дали точно малите бебиња се најголеми корисници на вашата колекција. Индиректно малите бебиња, меѓутоа најголеми корисници се нивните мајки и татковци. Тие се тие што треба да се грижат за малите бебиња. И тие се тие што знаат што е најубаво за нивните дечиња и затоа тука и постои Бубхенот како нивни најголем пријател. Дали може сега да направиме, дечки, мала пауза? Сте расположени за мала пауза? Да. Пауза, драги гледачи. За оние кои малку подоцна се вклучија, Супер ѕвездите денеска се специјални ексклузивни гости во фирмата Геопром. Наш денешен соговорник е Марија. Марија, како се чувствуваш вака со дечиња? Ти се навикна на нас полека? Да, се навикнав. Драго ми е секогаш кога ќе не посетат вака млади наши потенцијални потрошувачи на колекцијата Бухен. Нашата компанија е секогаш отворена широм за посетители од секоја возраст. Така, овде доаѓаат ли и други посетители кај вас? Доаѓаат, како не, доаѓаат, се интересираат, прашуваат што има ново, каде можеме да ги најдеме, дали можеме тука да си купиме, дали можеме да пробаме нешто и така. Ме интересира, значи, фирмата Геопром, освен со увоз на колекцијата Бухен, со што сѐ друго се занимава? Геопром почна првенствено како компанија која што се занимаваше исклучиво со увоз на готови производи. Значи, како што ти кажа, освен колекцијата за бебиња Бубхен, да кажам дека таа е козметичка линија на компанијата Нестле. Вие, дечки, сте слушнале за Нестле? Да, кој слушнал за Нестле, да видам да крене рака? И што прават Нестле, на пример, вака? Убави, вкусни производи прават? Да. Тоа е една од водечките компании за прехрана во светот, ако не и број еден. Да, број еден за сладки производи за дечињата, нели? Секој пробал Нестле чоколадо, меѓутоа, козметиката на Нестле компанијата е со седиште во Германија. Значи, овие не се швајцарски, него се германски производи. Значи, како што кажав, покрај Бубхенот, ние увезуваме и разни витамини од компанијата Кругер, исто така германски. Ја, така, кога сме болни, оние што се ставаат во чаша, а и кога сме здрави. Тие не се пијат само кога сме болни, нели? За да бидеме здрави, треба превентивно да ги пиеме, затоа што кога сме болни ќе помогнат, меѓутоа подобро е да не дојдеме до степен да се лекуваме или со лекови, па и со витамини, да пиеме што повеќе витамини, за никогаш да не се разболиме. Други работи? Најново од Геопром е тоа што веќе трета година Геопром си има свое сопствено производство. Значи, ние до толку се проширивме што сега не сме само фирма за увоз, него и сме производствена компанија која што се надевам во многу скоро време ќе имаме и сопствен извоз. Така, а што произведува фирмата Геопром? Фирмата Геопром произведува додатоци во прехрана, значи, сепак производи кои што се наменети за широка потрошувачка, кои што се достапни секаде по аптеките, ги има и во некои специјализирани продавници за здрава храна. Значи, тоа се додатоци во прехрана кои што исто така, како што реков и прееска за витамините, и овие можат превентивно да се користат за подобрување на општата здравствена состојба на организмот, за одржување, за зголемување на имунитетот, за спречување на некои разноразни болки, да речеме, болки во зглобовите, за спортисти имаме неколку производи кои што се наменети за нивна кондиција, понатака имаме производи наменети за оние кои што сакаат да држат диети, значи за слабење, за подмладување, еликсири на младоста. Одма два такви за мене. Значи, ако почнеме да збориме за фирмата Геопром, нема крај што све се случува овде. Па, така некако изгледа. Ние почнавме малку поскромно, не бевме многу амбициозни, ама како ни тргна работа, бога ми, мислам дека сме најдобри во моментот во Македонија. Со тоа што успеавме за многу кратко време веќе 40 наши сопствени производи да пласираме на пазарот, кои што се трудиме на секаков начин да ги изрекламираме, за да можат луѓето да знаат дека веќе во Македонија постојат фирми во кои што се имплементирани сите стандарди кои што Европската Унија ги бара, значи како што е ISO стандардот, HACCP стандардот и GMP, така да нашата фирма сите тие стандарди веќе ги има имплементирано и ние се гордееме со тоа. Е, браво, баш ми е драго. Еден аплауз за фирма Геопром. Сега громогласен, значи, не сме дојдени, драги гледачи, денеска било каде и ова е место, значи, кое што секогаш изненадува со нешто ново, нешто современо, нешто модерно. А во поглед на она што пред две години го видовме, еве гледам дека и во колекцијата Бубхен има некои новитети. Ајде сега малку за тоа да поразговараме. Може ли да кажеме, значи, што има ново овдека во нашата омилена колекција Бубхен? Па вие ќе треба почесто да доаѓате, за вака да не ве изненадуваме одеднаш со многу нови производи, затоа што како тргнале они, секој месец нешто ново се произведува. Од прошлиот пат, значи, до сега, има многу, навистина многу нови производи. И сега јас би сакала, еве, да им кажам, покрај тоа што Бубхенот е наменет, нели, за новороденчињата, за бебињата, за поголемите деца, Сега Бубхенот има еден дел на производи кои што се грижат за мајката во оние месеци во бременост. Значи, тоа се наменети производи за мајката уште пред детето да дојде на свет. Па велат, што јаде мајката, тоа јаде и бебето, што слуша мајката, тоа слуша и бебето. Какви средства и каква нега има мајката, таква нега има бебето. Точно така. Значи, мајката ќе се негува самата себе си, преку тоа ќе го негува и сопственото бебенце кое утре ќе го донесе на свет. На кој начин може да се изврши таков вид на нега? Тие се три производи, од кои што едната е купка, која што може секојдневно да се користи. Ова е купка за трудници. Покажеме да ја видат и нашите гледачи, а сите оние мајки кои што се трудни, ова е вистинското нешто за нив. Значи, што се прави со оваа купка? Мајката најнормално се тушира, се бања со таа купка, како и со секоја било која друга купка, меѓутоа предноста е тоа што со оваа купка, со сите тие субстанции кои што ги содржи таа купка, бебето ќе ја почувствува таа нежност, миризбата што ја даваат, така да и бебето многу ќе се спие лесно внатре во стомачето. А што се овие другите две помалите? Значи, големото е купка, а овие малите се? Другите две се повеќе за нега на кожата на мајката, која што знаеме дека во бременоста во тие 9 месеци, нели, мора да се растегне малку за да порасне бебето во стомачето. А не е баш малку, малку повеќе плюс. Ма, кај кого како, кај некој малку, кај некој стварно повеќе. Се појавуваат тие несакани стрии, што секоја мајка би сакала некако да ги избегне. Токму заради тоа луѓето од компанијата се сетиле дека може да направат нешто за да ги избегнеме тие стрии во бременоста. И токму за тоа се овие два производа, едното е лосион за нега на кожата, другото е масло. Значи, има лосион и масло по избор, може да се користат паралелно и едното и другото, со таа разлика што после бањањето, значи со купката, додека е влажна кожата, треба да се измасира со маслото, после тоа нежно со пешкирче да се упие влажноста и на крај да се намачка кожата со млекото, со лосионот. Колку убаво звучи, одам ја да се намачкам сега одма прв. Може? Ајде идеме, Стефан е нестрплив од преска. Стефан, прашање дали имаш не? Да, имам, дали е само се користи маслото и заборавив како се викаше другото, само за трудници или може за жени кои поминала многу од бременоста. Драги гледачи, Стефан, значи, праша дали ова се производи кои што треба да ги користат само трудни жени или оние жени кои што поминале низ бременоста, поминал некој период после тоа, можат истите да ги користат. Супер прашање, мислам. Што готово, Стефан, моја десна рака од сега. Стефан, биди тука. Овие производи се препорачува и понатака да ги користат мајките, се до оној момент додека самите ќе увидат дека веќе не им е потребно да ги користат. Значи, и после породувањето, се додека кожата не се врати на своето место како што била претходно, додека да се собере, затоа што тоа, како што 9 месеци се проширувала кожата, така не може наеднаш да се врати, може слободно да се користат и понатака. Супер. Ајде да видиме, значи, освен оваа колекција, значи, што ќе му помогне на нашето детенце, на нашата мајка уште пред да се роди, откако ќе дојде на свет, што е тоа што треба бебето одма да почне да го користи? Тоа се четири нови производи, најнови, што имаат едно заедничко име, Baby's First, што превод би кажале ние со наши зборови, тоа што на бебето му е најнеопходно уште од првиот ден кога ќе се роди. Значи, ако ги обезбедиме тие четири производи, друго веќе не ни е потребно за првите неколку месеци. Стефан, како моја десна рака, веќе ги организира, ги презентира Baby First. Значи, ова се, драги гледачи, што поточно е ова, Марија? Кремче за новороденче, кое што се користи секогаш кога ја менуваме пелената на бебето. Што убаво. Така. Тоа е лосионот, значи исто како и секој друг лосион, меѓутоа така стандардизиран, така направен со субстанциите кои што ги содржи за новороденче, тоа е лосионче за тело, тоа е маслото за тело, за новороденче. Да, и ова е? Последното е маслена купка за новороденче. Маслена купка? И масло и купка, маслена купка, кој што со самото бањење на бебенцето има двојна нега. Кожата ќе биде и чиста и негувана. Така, благодарам. Од која држава потекнуваат шампончињата Бубхен? О, браво, Барбара, ти си мојата втора десна рака денес. Прекрасно прашање. Марија, од каде ни доаѓаат, значи, овие шампони Бубхен? Од Германија. Овие шампончиња потекнуваат од Германија. Се се прави во Германија, нема ништо, на пример, вака во Кина направено? Нема ништо, тие се толку, па не знам како да наречам, меѓутоа изгледа дека не дозволуваат сѐ уште на друго место производство, исклучиво во Германија. Значи, врвен квалитет, строги процедури и правила за производство. Тоа е тоа што ги прави оваа колекција, производите на Бубхем, да бидат поразлични од сите оние други кои што ги има. Така е. Дали може сега да направиме, дечки, мала пауза? Сте расположени за мала пауза? Да. Да, кој е за пауза, крене рака. И за пауза сум јас. Правиме пауза, потоа се враќаме да ги видиме овие останати производи овде до кои што не успеавме да допреме во првиот дел. Договорено? Договорено. Пауза, драги гледачи. За оние кои малку подоцна се вклучија, Супер ѕвездите денеска се специјални гости во фирмата Геопром. Значи, ова е фирма која крие многу тајни. Меѓу другото, една од најголемите тајни е колекцијата Бубхем, која што денеска ја презентираме, драги гледачи. А Марија ќе ми каже има ли уште нешто вака што не го кажавме, а е поврзано со вашата колекција. Па не знам колку знаат гледачите, меѓутоа еве јас да повторам дека колекцијата Бубхем, повеќето мислат дека е исклучиво за дечиња и за бебиња, меѓутоа не е така. Таа колекција може секој да ја користи, значи и поголемите деца, тинејџерите, мајките, татковците, па зошто да не и бабите и дедовците. Значи имаме микс и за мали, и за средни, и за големи. На пример, ме интересира од сѐ ова што го гледаме овдека и кажавме дека освен колекцијата Babies First, што друго од ова е за најмалата популација? За најмалата популација тука има еден комплет од неколку производи. Првенствено шампончето, купката, лосионот за тело. Тоа се овие производи, еве, можат и гледачите да ги видат вака директно. Значи, ова е улјето, Бубхем, беби улје. Ова доаѓа да биде, значи, млеко за тело, и млеко за тело има за бебиња? И млеко за тело, да. Тоа е убаво, а ова е, значи, купката, бебешки шампон. Еве, можат гледачите да видат какво е тоа прекрасно. Ова шампонче пече во очи или не? Не пече во очи воопшто, затоа што е направена од специјални хербални субстанции, кои што се така специјализирани да воопшто не предизвикуваат никаква иритација, значи не, и да навлезе случајно при бањење на бебето, во очињата нема да предизвика печење и бебето нема да плаче кога ќе го бањаме. Може да е повеќе корисно отколку штетно. А сега да видам што е ова, ме интересира, Марија, да кажеме, вака малку чудно ми изгледа. Тие се влажни, меѓутоа лосионски марамици, во исто време и ја чистат кожичката и ја негуваат со лосионот кој што го содржат. Е, па тоа е тоа што ни треба на сите. И ова е, значи, за бебиња. И тоа е за бебиња. За бебиња, супер. Има разни креми, кажавме дека има креми кои што ја штитат кожата. Еве, на пример, сакам да видам што е ова, што е ова, каква крема е оваа крема? Оваа крема е наменета исклучиво за газето на бебето, значи се користи секогаш при секоја промена на пелената. Да не заборави мајката при сменување на пелената, ако стави од оваа крема, која што меѓу другите субстанции содржи цинк оксид, тој е тој што ја штити кожичката од иритација на оние штетни материи што ги има во изметот на бебенцето. Значи, оваа крема е таа што прави еден слој заштитен од кожичката и не дозволува тие штетни материи да ја нагризат и онака нежната кожичка на бебешкото газе. Така, а ова сега да видиме зашто е вака малку чудно ми изгледа. Ова истото? Да, таа е потполно истата крема, меѓутоа во поголема амбалажа, за оние што имаат две бебенца, три бебенца во исто време. Близнаци, тројки и слично. Е, колку убаво. Да не им се потроши на брзина, да имаат пак за еден подолг период. Така, а да видиме сега ова, вака ме интересира што е. Еве, Стефан, па да го прашам. Стефан, ти, три, четири, што е? Влажни марамици. Влажни марамици, да, може, браво, супер. За што служат овие влажни марамици? Исто така и овие се еден вид на марамици, меѓутоа малку поголеми, поквалитетни, подебели. Исто така содржат и тие лосион на себе си и може да се користат како за чистење на бебешката кожичка на газето. Во последно време имам информација дека многу ги користат младите девојчиња при отстранување на шминката од лицето и во исто време ја негува кожата на девојчињата. А, така, благодарам. Е, сега гледаме овдека и други некои производи, напред да преминеме на нив, Барбара има некое прашање. Барбара, дојди ваму блиску до мене. Ела силно да ме гушнеш и да го поставиш твоето прашање, злато. Што сакаше да прашаш, повели? Од каде потекнуваат бебешките креми Бубхен? Епа така, да, ние кажавме претходно, но Марија ќе повтори за сите оние кои не знаат. Значи, чива фирма беше фирмата Бубхен и од каде ни доаѓа таа? Козметичката линија на Бубхен е козметичка линија на компанијата Нестле, меѓутоа од Германија, не од Швајцарија, од каде што потекнуваат храните. Со гаранција сите овие производи се произведени во Германија. По сите стандарди. По сите стандарди, да. И врвни критериуми. Така е. Готово. Ете, задоволна Барбара од одговорот. Баш ми е драго. Одиме сега понатаму да кажеме, значи, еве има овдека добро познатите шампони и купки. Значи, еве гледаме дека комплетно им е сменет дизајнот од она што порано имавме шанса да го видиме и снимиме овдека. Значи, ребрендирани се целосно, па дури ги има и овие беа. Што беше ова поточно, какво млеко? Тоа е млеко со заштитен УВ фактор, кое што се препорачува, скоро е неизбежно да се користи при секогаш кога сме изложени на сончевите зраци. Значи, ова е за сончење ни доаѓа млеко со висок фактор 50, заштитен фактор? Со висок фактор 50, затоа што ние сме сведоци дека сонцето е се понемилосрдно во последно време, многу не пече, а ние мораме да си најдеме некоја заштита од него и затоа го користиме, го препорачуваме ова заштитно млеко со заштитен фактор. Така, еве, има ли нешто што не кажавме, на пример, е вака, за ова не кажавме ниту еден збор, какво чудо е ова? Тоа е една пенлива купка со пумпица. Значи, доколку сакаме дома да си припремиме, да си приготвиме една купка која што ќе има во исто време и релаксирачки ефект ќе ни предизвика, треба да ја земеме да пробаме со таа купка и ќе видиме каков ефект ќе има од неа. Благодарам многу, ме интересира, е вака, јас да поставам едно прашање, на пример, дали Бубхен има гел за коса? Има гел за коса, кој што е многу благ, значи ефектот го постигнува како и сите останати козметички гелови за коса. Меѓутоа со таа разлика што тој гел за коса не ја оштетува, не ја суши косата на детето и може да се користи секојдневно. Прекрасно. Дали кажавме отприлика се? Времето колку и да е, прекратко е за да може да се објаснат сите ваши производи, поготово и ефектите кои што тие ги предизвикуваат. Но еве за крај, значи, што може да порачаме за дечињата, за нивните мајки и што треба родителите да знаат воопшто? Па јас би сакала да им препорачам за сите оние што веќе до сега ги користеле и понатака да продолжат да си ги користат, а оние кои што до сега воопшто не ги пробале, барем еднашка да пробаат, мислам дека ќе бидат презадоволни и веќе нема да сакаат да се одвојат од оваа козметика, затоа што сме сигурни во квалитетот на Бубхен козметиката. Таа козметика е застапена на нашиот пазар веќе 15 години. Резултатите кои што ги имаме и повратните информации ни говорат доволно. Ние сме презадоволни и сите родители што ја користеле за сопствените дечиња ни кажуваат дека никогаш до сега не се случило да се појави било каква иритација на кожата, било каква инфекција или пак да се случи да има алергиска реакција. Значи, тоа при користење на оваа козметика до сега таква појава нема. Значи, станува збор за докажани и врвно квалитетни производи, какви што не можат да се најдат на друго место на пазарот. За крај нешто, Марија? Па за крај, еве, јас би сакала да им подариме ние како фирма Геопром на сите овдека присутни дечиња, како една благодарност што дојдоа да не посетат, што беа заедно со нас таму на гинекологија. И они дома, доколку до сега не пробале, да пробаат од козметиката. И следниот пат кога ќе дојдат да ни кажат дали биле задоволни или не и дали продолжиле да ја користат козметиката Бубхен. Многу ви благодарам, Марија. Голем аплауз за фирмата Геопром. Значи, ова е чудо, ова не е фирма, ова е чудо какво што немало до сега. Фала ви уште еднашка за тоа што топло не примивте овдека да бидеме ваши гости, топло како и секогаш. Дечки, спремни ли сте да добиете по еден подарок сега? Кој сака неговиот подарок да ми го даде мене да крене рака? А кој сака да си го задржи за себе да крене рака? Еве ги нашите подароци, драги гледачи. Ајде да ги покажеме подароците, да им мафниме нашите гледачи да видат, еве, дека сите добивме подарок, да видат за каков подарок станува збор, да видат колку сме весели и среќни, да им пратиме многу бакнежи на нашите гледачи. И да ги поканиме, значи, да ги користат производите на фирмата Бубхен, кои се дефинитивно едни од најдобрите производи за нега на бебешката кожа на целиот свет. Така е, и јас би сакала на крај, еве, пошто слушнав дека Штркот планира да те посети и тебе лично многу скоро, па би сакала, еве, и за тебе да се припремиш, да бидеш спремен татко. Благодарам, фала ви многу. Вистина е тоа за Штркот, да, и во многу скоро време, значи, точно е дека очекувам Штркот да дојде и да донесе нешто и во мојот дом. Ти благодарам, Марија, многу. Значи, ова е таа колекција која што утре на моето детенце ќе му треба за да направиме да ја има најнежната кожа на целиот свет. Така, се надевам следниот пат ќе дојдеш уште со едно повеќе. Едно плюс. Едно плюс и тогаш ќе се запознаеме и со новиот член на фамилијата Мјалковски. Да, ти благодарам многу, фала ви уште еднашка. Бакнежи за сите оние кои што не гледаат, многу бакнежи за нашите драги гледачи, фала на фирмата Геопром што ни направија, значи, пречек како што сме немале шанса да имаме на ниедно друго место до сега, а за вас, драги гледачи, многу поздрави, гушки, бацки и сакања од сите нас овдека. Чао, пријатно и до гледање. Чао, чао, чао.